Комисијава треба првично да изврши увид во предметот. Малку е чувствително времето, затоа што предметот во овој момент се наоѓа пред Апелациониот суд во Скопје. Треба внимателно да постапува комисијата, да не створи притисок врз апелационите судови, бидејќи тие нормално треба да одлучат по таа првостепена пресуда. Ако е добра, ќе ја потврдат, ако сметаат дека не е во ред, дека постојат одредени повреди на постапката, ќе ја укинат или можеби ќе ја преиначат. Затоа треба комисијата внимателно да изврши увид и откако ќе заврши со увидот, ќе направи свој извештај. Дали тоа значи ќе се чека одлуката или пак ќе се постапува паралелно? Ќе се постапува паралелно. Меѓутоа, убаво би било да внимаваме, бидејќи не сакаме да почувствува апелациониот суд некаков притисок и од наша страна. Доволен е притисокот што веќе го има од јавноста врз тој суд.